Добро вечер и од мене. Јас сум Владко, директорот на комуналното предпријатие Газибова. Со повеќето од овде се знаеме. Дел од тимот на градоначалникот. Заборави да каже, но овие две претходни години акцентот беше ставен на инфраструктурата, па така наредните две години ќе го ставиме акцентот на животната средина. Наследивме предпријатие кое што за жал пред две години не беше во некоја идеална состојба. Имавме предпријатие кое не можеше да ги извршува ниту основните задачи за кое што е формирано. Наследивме административен објект од 20 метри квадратни, речиси никаква механизација и опрема за работа, работилница која што денеска е наша златна кокошка, а тогаш оставена без алат и опрема за работа, како и само 30 сезонски работници, недоволно за извршување на секојдневните работи на територија на Општина Газибова. За разлика од тогаш денеска, имаме нов административен објект со површина од 292 метри квадратни, што е доволно за да едно јавно предпријатие нормално ги извршува своите работни задачи. Дополнително, во поддршка со градоначалникот, набавивме и нова механизација, и тоа два камиони кипери, еден багер, една дигалка, со која што го држуваме зеленилото во Општина Газибова, ги кастриме гранките кои што представуваат животна опасност по жителите на Општина Газибова, а истото го поземуваме и на другите јавни предпријатија од градот Скопје и на фирмите кои што работат со уличното осветлување. Во програмата за наредната година предвидени ни се 9 нови возила со кои што исто така значително ќе се подобри работата на јавното комунално предпријатие. Дополнително набавени се и нови косилки, нови дувалки, тримери, рачни косилки, тракторче за косење на тревата со кои што верувате дека граѓаните не препознаа како јавно предпријатие. Денеска бројот на вработени во јавното комунално предпријатие во однос на сезонските работници изнесува 120. Тие лани после 9 години првпат добија нови униформи. Но со новиот правилник за ХТ за опрема, од сега секоја година тие ќе добиваат нови униформи. Исто така, платата беше мизерна. Тие зимаа по 9000 денари, но ние го следевме трендот на владата и оваа година платата им се покачи на 12000 денари, а веќе од јануари наредната година тие ќе зимаат 14500 денари. Исто така, во план сме и изработуваме нова систематизација со кој дел од тие луѓе ќе си го добијат своето место во системот. Дејноста ја проширивме и со превземањето на добиточниот пазар. Поради определени проблеми со претходниот управител на пазарот, истиот неколку недели беше затворен, при што продавачите и препродавачите на стока немаа каде да истата да ја изложат. Затоа во соработка со Општина Газибова остваривме контакт со управителот на пазарот и денеска пазарот го води токму ЈКП Газибова 2007. Тоа значи и дополнителен приход за нашето предпријатие. Следејќи во примерот на другите европски градови, заедно со Општина Газибова и градот Скопје, дополнително работиме и на превземање на канта пазарот, или познат како Бувљак, се со цел негово дислоцирање од населеното место Кирил Петрушевски. Заедно со добиточниот пазар, истите се планирани да се префрлат на периферниот дел на градот Скопје, се со цел да не пречат во населените места каде што има постојани живеалишта, истите да бидат направени по стандарди и по завршувањето на тие пазари истите да бидат целосно исчистени. Дополнително со новата механизација се отвори и дополнително работа. Граѓаните не препознаа, а тоа значи и повеќе обврски на терен. Па така, покрај секојдневните обврски, се организираат и дополнителни акции за чистење низ општината. Па така, секој неделно или месечно се организираат пролетно-есенски акции. Една од акцијата е во Домот за деца Ранка Милановиќ, чистење на културниот дом во Ченто, чистење на напуштената продавница на Центро на Јужноморовски бригади, исто така во Ченто, комплетна акција за чистење на патниот правец Раштак Бутел, редовни акции со Сдруженијето на акцијаши на град Скопје, целосно ги чистиме дворовите на факултетите со студентите, како и дворовите на средните и на основните училишта заедно со учениците. Во соработка со град Скопје го изчистивме и кеот на реката Вардар, целосно партерно и хортикултурно и уреден паркот во Финскиот парк на улица Финска во Ченто, исто така и паркот во Инджиково, со што дополнително и поставена биста на нашиот херој Горан Стојменовиќ.
Во соработка со јавното предпријатие Паркови Зеленило се обновува и паркот во парк шумата Газивово. По повод верските празници, без разлика дали станува збор за православни или муслимански, ЈКП Газивово редовно ги чисти и ги коси гробиштата на наша територија. Организирани се и повеќе екоакции за чистење на дивите депони на територија на Општина Газивово. За да спречиме формирање на нови депони, инспекцијските служби на Општина Газивово од минатиот месец почнаа со работа и со втора смена. А дополнително отворена е и бесплатна телефонска линија која што функционира 24 часа. Формиран и акционен план за работа на инспекцијските служби, кои го сочинуваат инспекторите од градот Скопје, инспекторите од Општина Газивово, дел од екипите на полицијската станица Газивово, како и наши представници од ЈКП Газивово. Сите заеднички, условно кажано, ќе ги ловиме потенцијалните загадувачи, лицата кои нелегално одлагаат отпад, како и лицата кои палат депони. Акционниот план опфаќа и мерки за заштита на шумата на Скопска Црна Гора од нејзина сеча, а предвидува и нејзино пошумување. Исто така предвиден и нов дуп за вардариште, каде што сегашната депонија ќе замениме со комплетно зеленило и зелени површини, како и места за спорт и рекреација. Врз основа на оваа стратегија, подготвена и друга стратегија заќе на свеста на граѓаните за зачувување на животната средина. Општина Газивово и ЈКП заедно со граѓанските екосдруженија ќе спроведат мерки во насока за јакнење на екосвеста кај граѓаните. Ќе бидат формирани волонтерски екопатроли, со учениците ќе ги уредиме училишните дворови, а ќе започнеме и со едукација на граѓаните за одлагање на отпадот како и негова правилна селекција. Во поглед на ова, овие две години Општина Газивово додели 100 субвенции за набавка на печки на пелети, од кои 70% од вредноста на печките ги обезбедува Општина Газивово, но не повеќе од 30.000 денари. Целта нова е да се заменат ложиштата на дрва и нафта со потполно нови еколошки системи за грејење. Дополнително преку владата, наскоро ќе започне субвенционирањето на 10.000 инвертер клими за домаќинствата, а истата ја опфаќа и нашата Општина. Замената на азбестните кровови на зградите во Општина Газивово е исто така нова мерка за субвенционирање на колективните живеалишта. За оваа мерка Општина Газивово обезбеди 5 милиони денари, со кои ќе се врши 100% субвенционирање на замената на азбестните кровови. Општина Газивово исто така е единствената општина во Македонија која има своја која изготви катастар на загадувачи. Овој катастар е подготвен од стручна и реномирана компанија и нуди детални податоци и слики на зоните каде се јавува загадувањето во општината, како и видови на загадувачи. Врз основа на овој катастар, општината подготви акционен план кој ќе влијае во намалувањето на загадувањето. Понатаму, пучени од поплавата во 2016 година, која однесе многу човечки животи и причини големи материјални штети во овие населени места, оваа страшна лекција не мотивира да превземеме дополнителни мерки, затоа никогаш да не се повтори. Како општина ја прифативме изготвената студија за ерозија од професори на Шумарскиот факултет и заедно со нив подготвивме стратегија за заштита од ерозија. Една од мерките во рамките на нова стратегија беше и прогласувањето на Скопска Црна Гора за ерозивен предел, која одлука ја донесе Советот на општината. Стратегијата опфаќа и редовно чистење на каналите и суводолиците, како и пошумување на планината, која до оваа година го започнаме со Министерството за животна средина и Министерството за одбрана. ЈКП Газивово, заедно со АД Водостопанство, редовно ги чистат и одржуваат каналите низ општината, како и суводолиците и речните корита. И тоа каналот во Економија, Сингилич, Страчинскиот канал, како и каналите во Винниче, Црешево и Инджиколно. Донесовме одлука на седница на Советот со која Скопска Црна Гора како ерозивно подрачје ја категоризираме од висок ризик. Заедно со владата преку Министерството за одбрана и во соработка со јавното претпријатие Национални шуми водиме сметка за редовно пошумување на Скопска Црна Гора како и зајакните контроли за да се спречи неконтинуираната сеча на дрва. Како општина веќе организиравме до крајот на оваа година една голема екоакција со која ќе биде масовно пошумување на Скопска Црна Гора, а како последица од двата големи пожари кои се случија токму оваа година. Како што кажа и градоначалникот, следните две години ќе бидат целосно посветени на животната средина. Веќе започнаме со одредувањето на дворовите во општинските основни училишта. Она што веќе го планираме со буџетот за 2020 е заедно со првачињата да ги обновуваме дроворедите во училишните дворови.